Заврши бербата на слива во Делчевско. Потфрлувањето на сливата во Пијанечко-Малешевскиот регион поради измрзнувањето во месец април најмногу го осетија големите комбинати. Наместо 1200 тони годинава, комбинатот Рутине од своите насади собра едва и 400 тони. Оттаму велат дека освен квантитетот и квалитетот бил слаб годинава, па затоа и тешко одел извозот за странство. А оваа година не сме задоволни нити од квалитетот, нити од квантитетот, бидејќи се случија некои ниски температури на 26 април, паднаа ниски температури минус до минус 5 на нашиот регион, тука Пијанечко-Малешевски регион, така да приносите се намалени со две третини од очекуваните приноси. Квалитетот исто така не е добар, бидејќи при измрзнувањето и тие плодови што останаа се уништи надворишниот дел на покожицата и овој квалитет на пазарот тешко може да замине, бидејќи не е квалитетна. Па Рудини има слива некаде околу 80 хектари. Ние очекувавме околу 1000 до 1200 тони слива, меѓутоа собраме некаде околу 400 до 450 тони. Во Пијанечкиот регион со насади на слива се покриени околу 700 хектари, а со слична површина располага и Малешевскиот регион. Сливата е бренд во Пијанецот за која Општина Делчево посвети цела манифестација Пијанечки денови на сливата, која годинава ќе се одржи на 23 септември.